Вила Марија, Демир Капија. Изградена е во 1928 година од страна на српскиот крал Александар Карађорђевиќ, кој по сугестија на експерти од Франција и Австрија се одлучил за изградба за винарска визба и плантажи со винова лоза токму во Демир Капија. Место со над 200 сончеви дена во годината. На имотот била изградена и вила посветена за кралицата Марија. Иако само еднаш дошла во Демир Капија во 1934 година, била воодушевена од овој топол крај и гостопримливиот народ. Од 2001 година овој имот е ставен под заштита како културно наследство на Македонија. Денес винарската визба е во приватна сопственост и претставува вистинска туристичка атракција за развојот на винскиот туризам во Македонија. Ова е грбот на Кралската винарија Кралица Марија. Ова е круната и претставува кралски елемент. Ова значи виновата лоза, а овие паони знак за убавина. И е изграден 1928 година. Ние дома имаме нешто слично. А дали се сеќавате на моето лого?